Министерот за економија и труд Бесар Дурмиши вели дека нема да донесат одлука за минималната плата под притисок, а во март 2026 година минималната плата ќе се зголеми од 1500 до 2000 денари. Дурмиши во телевизиско интервју нагласува дека законот предвидува дека минималната плата се одредува според просечната плата, како и според трошоците за живот. Кога ќе има усогласување во март следната година, врз основа на параметрите што ги имаме, граѓаните ќе имаат повисока минимална плата. Тоа е формула и методологија со која се пресметува минималната плата, со што се согласуваат Економскиот и социјален совет, синдикатите, работодавачите и владата. Истакна Дурмиши. Зголемувањето на минималецот ќе достигне околу 26.000 денари, бидејќи сега изнесува нешто над 24.000 денари нето. Барањата на Сојузот на синдикати на Македонија се тој да изнесува 30.000 денари, нешто за кое не можат да се усогласат синдикатите и работодавачите.